Добро утро од Штип. Се наоѓаме во Штипскиот противпожарен дом. Поводот за да се најдеме овде е нашиот хуманитарец Александар Ѓоргиевски, кој веќе два месеца ја реновира Штипската противпожарна станица. Господине Ѓоргиевски, зошто почнавте да ја реновирате Штипската противпожарна станица? Од каде оваа идеја? Па вака, сега, да бидам искрен, јас сум 9 години работел во оваа институција, јас сум инаку бивш пожарникар. И низ годините гледав со своји очи со што се соочуваат моите колеги пожарникари. Значи, оваа професија во нашата држава е запоставена, значи, државата многу малку влага во територијалните противпожарни единици. Самите пожарникари се, како да ви кажам, ставени у рамниште со, еве, например, вредностен бот на еден пожарникар на територија на Република Македонија е 285 на рамниште со хигиеничари, со... Не сакам никого да навредам, но оваа професија е на рамниште со војска, со полиција и треба да биде ценета и... Како што се и тие институции, знаеме што значи пожарникар горе по светот, по Европа, каков пристап имат државите кон самите пожарникари, кон самите територијални противпожарни единици. Јас овде работев 9 години, во тие 9 години, искрен да бидам, гледав се со каква ситуација е територијалната противпожарна единица. Со неколку градоначалници јавно, вие како медиуми знаете, дека влага во линч, во конфликт, за да се преземе нешто, за да еден ден тргне од мртва точка. Сега веќе е тргнато од мртва точка. Што се реновира овде, да ни кажете, во рок од два месеца, што успеавте да смените? Па, првиот спрат, комплетно целиот е зачнат. Значи, ПВЦ врати, ПВЦ прозори, дрвени внатрешни врати, работи што фалеа за во кујната, дежураната опремена со нови штедливи сијалици, објектот поставени штедливи сијалици, нови штекови кои не беа променети со години уназад. Значи, територијалната противпожарна единица беше во катастрофална состојба, казанчињата не работеа, основни работи, значи, самите пожарникари немаа за работа. Значи, сега имате и тушови, така? Се работи на нови тушови, значи, работиме и на тоа, вецињата комплетно ќе ги реновираме. Значи, поставени се ПВЦ джамови и на тие простори, комплетно нови тушеви ќе добијат пожарникарите, комплетно нови простори и сигурен сам дека за месец ден ова ќе биде уште една успешна хуманитарна бајка. Велите успешна хуманитарна бајка, меѓутоа тешко е да се организираат. Колку купно фирми еве учествуваат во оваа хуманитарна акција? Да ви кажам вака, фирмите што учествуваа кога градев куќата на малата Мишела, кога градев куќата овде на станица во Штип за мајката со трите малолетни деца, кога градев куќата во Ерџелија, истите фирми дури сега се имаат овде и повеќе јавено, се вклучија, помогнаа секој на свој начин, мои пријатели лични, луѓе што е помагаат мојата хуманитарна организација, у соработка сум со и со Општина Штип, која ми е од голема помош овде. Значи, со новиот градоначалник Иван Јорданов имам прекрасна соработка. Значи, човекот за... Има многу работи, ситници ти фалат. Имам потреба некој од ЈП и САР, ЈП Стипион. Значи, институциите ми ги става на располагање. Најдов на разбирање, многу е полесно кога имаш добра соработка со таткото на градот. Ја и предходно покушав со предходните градоначалници за истава оваа работа да преземеме нешто, да направиме нешто, да мрдне од мртва точка, но не најдов на разбирање. Некако не им беше приоритет територијалната противпожарна единица, а на мене ми е тоа слава. Како сега еве пожарникарите, како го прифаќаат тоа? Па тоа учествуваат ли тие? Учествуваат, помагаат, значи на нив е мило, значи со години овде се никој не е обрнал внимание. Сега знаете кога некој ќе се вложи целосно
да помогне, да, нормално е дека овде они се по 12 сати, значи еден пожарникар денеска на работа е од 7 до 7, 12 сати. Можете да замислите, вие сте новинар, често доаѓавте во територијалната противпожарна единица, ги гледавте условите, во какви услови работеа. Значи тоа 21 век не дозволио. Тоа е, како да ви кажам, не почит кон оваа професија. Александар, за колку време ќе заврши оваа хуманитарна бајка во противпожарниот дом? Мојот план е првиот спрат, каде што поголемиот дел од денот го минуваат пожарникарите, комплетно да го средам. Вториот кат ќе оставам Општина Штип, државата, ова што јас сум го почнал, тие да го завршат. Ова е од моја страна еден почнат, како да ви кажам, сакав да покажам дека кога се сака се може се. Значи нема нешто што не може да се заврши, но треба некој да се вложи, треба некој да се ангажира. Јас сум среќен што со општината сега најдов заеднички јазик. Ми ставија на располагање и други две институции, значи моите мајстори од Велес што ми се во хуманитарната организација, моите мајстори од Штип, електричарот Лјупче, еве Велешката група која и денес е овде, на мој повик, значи луѓето се ставија на располагање, ти дојде, кога имаш тим околе себе и кога имаш поддршка од општината, лесно е да се изведе еден ваков проект. Сакам да се заблагодарам и на сите бизнисмени, приватни фирми, мои лични пријатели од овде и од диаспората, што донира кои врати, кои прозори, кои ламинат, кои ми обезбедуваше работи што ти идат утре пет мајстора, а ти фалат, например, нешто. Се јавиш у моментот, многу фирми од градот, сакам да се заблагодарам, сега не можам поединично, пошто се многу да ги редам, но еве сакам јавно да се заблагодарам. Штип по безбори пати покажува дека е еден од најхуманитарните градови во државата. Александр, ти си невработен? Да, јас сум моментално невработен. Зошто го правиш ова? Зошто ги правиш овие хуманитарни акции, да ни кажеш? Заедно со мајсторите работиш, рамо до рамо. Искрено да ви кажам, ова сум од секој пат јас сакал да го работам. Изминати година и пол, две, зачнавме големи проекти, ветивме и остваривме. И некако веќе ми станува ова навика. Јас сум исполнет кога правам нешто добро. Еве, ти беше и избликуваш и луѓе во земјотресот во Хрватска. Беше и на пожарите во Малешевијата. Секогаш излегуваш во такви ситуации. Што те води, која мисла те води за да одиш во вакви акции? И тоа како доброволец? Од секој пат сум го јас тоа правил. Значи, пред неколку години, кога јас овде работев како пожарникар, добро знаете, вие ми умите, бев прераспореден во Курир, затоа што имав спор со Општина Штип, се рачкав токму за оваа институција. Јас, додека работев Курир, градот беше поплавен. Значи, јас си облеков униформата, 4 дена, 5 дена се ставив на располагање на градот без никаква навија. Еве сега во Малешевијата, во Кочанскиот дел, земјотресите кои беа во Хрватска, на мене никој не побара од мене за да го направам тоа. Сам си, самоволно, тоа ме исполнува, едноставно, тако сум. Веќе имаш следна акција на некој семејство да помогнеш? Јас секојдневно помагам на семејства. Значи, сега не ги објавувам секаде каде што одам, значи некаде требало клима, некаде требало фриждер, некаде требало спална, некаде требало. Јас секојдневно го правам тоа. Но не ги објавувам тие работи моментално затоа што ова ми е јавно најавив дека приоритет у наредните 6 месеци ќе ми биде оваа институција. Ние и порано ќе успееме да ја завршиме работата. Следен проект не можам да кажам кој ќе биде затоа што не знам кај ќе ме води патот. Следно нешто што треба да се направи за Штипската противпожарна е надлежна општината и секако централната власт. Според тебе што треба? Немат противпожарна опрема добра пожарникарите, исто така и возилата им се застарени. Возилата, опремата, значи институциите, како што е ова, државата е должна да ги помага. Значи си има закон за пожарникарство. У законот за пожарникарство многу јасно си пишува што им следи на пожарникарите и што се треба државата да обезбеди за нив. Едноставно сакам да и се обратам на функционерите, на власта.
да си го само почитуваат законот. Значи, со тоа што работиме со ФАПови од 1960 и која година, губат граѓаните. Еве, често пати знам да на 2-3 градоначалника да и се упатам и јавно и упрез да ја влезам, да ги прашам. Што правиме еве во Штип ако се случи некој пожар на трети спрат, на четврти спрат? Територијална противпожарна единица која оди на испомош во други градови нема корпа. Значи, граѓаните на општина Штип не се безбедни со тоа. Знаете дека имаме висококатници. Еве зградата на Роби. Еве позади Джексон зградата на 10-12 спрата. Што правиме ако некој пат се случи некој пожар на 7 спрат, на 8 спрат, не дај Боже? Како ќе интервенираат овие пожарникари? Кога немаш корпа за итна евакуација на тие луѓе. Најбитно е прво да ги евакуираш луѓите, потоа да ја работиш својата работа. Често и на Бочварски, и на Сашко Николов, и на Илчо Захариев, и на сите, често влагав и у конфликти за овие работи. Истото сега и на новиот градоначалник Иван Јорданов му го презентирав и најави дека ќе се ангажира и 100% дека ќе излезе у сусред за овие битни работи што се во пожар. И најави дека оваа година ќе имаме сигурно нов камион, а за корпа ќе се работи дали преку проект, дали преку и тоа ќе биде обезбедено. Пред некој ден овде доваѓа представници од НАТО во територијалната противпожарна единица, кои најавија дека ќе има за пожарникарите и донација нова опрема, заштитна опрема, што не самите пожарникари ја немаат примано 15 години, може да и 20. Благодарам на разговор. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, ова беше разговорот со нашиот хуманитарец Александар Ѓорѓиевски, кој што еве во хуманитарна акција помага и се реновира противпожарниот дом во Штип. Благодариме на вниманието и поздрав на колегите кои што се пред и зад камерите во утринската програма на Телма, а секако и на нашите гледачи.